Осми пат, Институтот за комуникацијски студии од Скопје го организираше медиумскиот ден за средношколци. Се организира во рамки на проектот «Употреба на новинарство», засновано на факти за подигнување на свеста и спротивставување на дезинформациите во медиумскиот простор, користи факти. Во Тера телевизија и годинава дојдоа средношколци од Битола. Први беа од гимназијата Јосип Броз Тито. Ги запознавме со нашата работа, со значењето на телевизијата, односно нејзината улога во денешно време, за кредибилноста на содржините и вестите кои што се продуцираат, како и за тоа колку и како медиумите се борат против дезинформациите. Посебен предмет по медиумска писменост нема. Па се трудиме, тоа е и целта, затоа што младите се свесни сме дека се постојано на медиумите, поготово на новите медиуми, и една од целите наши е да ги научиме како правилно ги користат, и сега колку успеваме, негде успеваме, негде не. Го има како теми, негде ама медиуми, не медиумска писменост. Мислам дека треба да постои посебен предмет, кој што ќе се занимава точно со оваа проблематика. Затоа што се повеќе и повеќе младите се на медиумите. Гимназијата се забранети телефоните? Да, се забранети, освен кога треба ете такво некое истражување. Ги користиме кога треба нешто да се побара некој податок од интернет или не знам, некои онлайн или книги кои што ги немаме библиотека, пак искористиме нешто од интернет, ги користиме, а за регуларни часови телефоните не смеат да се користат. А колку средношколците ги препознаваат лажните вести, како тие се однесуваат? Учиме многу работи за еве барем и во нашата гимназија, учиме многу работи за медиумите, се запознаваме со многу теми. Значи сте информирани? Да, апсолутно. Следната група беа средношколци од Средното општинско училиште Таки Даскало. И едната и другата група средношколци не се ученици кои не знаат што е медиумска писменост, препознаваат каде ги има дезинформациите и според тоа што го слушнавме, и тие се свесни за опасноста од нив. Но дали е потребно да има посебен предмет медиумска писменост во рамките на образовниот процес и тоа да почнува од пониските одделенија во основното образование? Па со оглед на тоа што овие ученици се во постојан контакт со социјалните мрежи, сметам дека не се доволно медиумски писмени. Иако се во постојано со социјални мрежи, сепак дел од вестите кои што допираат до нив не знаат да препознаат дали се работи за вистинска вест или пак е некоја измислена, монтирана. Има, значи, постои свест за одредени работи, но сепак мислам дека треба уште многу да се работи преку обуки, организирање или еве вакви настани. Мислам дека треба да се започне во основното и да се продолжи во средното образование со медиумската писменост. Мислам дека е многу важна. Како, еве, не може би како предмет, но да се вметнете во програмата по македонски јазик и литература. Има простор за такви промени. Традиционалните медиуми денеска ја уживаат довербата од јавноста. Се надеваме дека и со овој медиумски ден ние заедно со другите медиуми вклучени во овој ден и со Институтот за комуникацијски студии успеавме да придонесеме во предизвикот на денешнината да се бориме против дезинформациите со користење на факти.